Денес како ВМРО-ДПМНЕ, како во минатото, така и сега, даваме целосна поддршка на земјоделците. Денеска гледаме овдека напатени мачни души од цела Македонија. Видовме јаболкари, оризари, млекари, сточари, градинари кои што дојдоа да си го изразат својот протест. Како што кажав, ние сме биле секогаш со земјоделците, и кога било добро и кога е лошо. Меѓутоа, она што сме сведоци изминативе 2,5, 3 години како што Зоран Заев е на власт, гледаме дека земјоделецот е донесен на питачки стап. Гледаме иселување и празни села, гледаме необработени ниви. Затоа како партија даваме поддршка на овие напатени земјоделски души. Затоа што они заслужуваат да им се вреднува нивниот труд, нивната мака, а производот да биде продаден, кој што ќе значи егзистенција на нивните семејства. Ние, како ВМРО-ДПМНЕ, кои што сме сведоци на репресиите кои што ги прави оваа власт врз земјоделците, ќе останеме рамо до рамо со нив до последниот ден, додека Зоран Заев не замине од Илинденска број 2, затоа што земјоделците заслужуваат подобро утро, затоа што земјоделците треба да им се вреднува нивниот труд, а тоа ќе го добијат само ВМРО-ДПМНЕ кога ќе формира влада и кој што ќе го предводи и министерството и владата на Република Македонија.